кочиме, фанти ми. Ко ти не вада при луѓе. И ме ве коштравела се. И драбна искрица во очи. Путим чаровница у сода. Story is a lot of things. It's not only narrative, it's kind of the core, the point of the situation or of a relationship or of, and it is for me something that there is a truthful essence that you can follow or you can feel or you can grab, but you cannot make or control. You find the story, you follow a story. The story finds you. You don't actually make up a story. Story happens. Ме кочиме, фанти ми. Ко ти не вада при луѓе. И ме ве коштравела се. И драбна искрица во очи. Путим чаровница у сода. Га измамила чарни рид. Ова не го кажувам затоа што сум овде во рамките на фестивалот Македокс, него навистина во сите овие изминати 7 години, Македокс направи многу да ги инспирира не само младите автори, да ги инспирира сите автори во однос на она што се нарекува креативен документарен филм, не само со својата богата програма и навистина прецизно и одлично селектирана, туку и со сето она што се пропратни активности, би рекла, на фестивалот, како што се работилниците, гостите кои што доаѓаат, бидејќи навистина, за да се поттикне создавањето на креативниот документарен филм, многу е значајно континуирано да се придонесува и со размена на искуства, размена на искуства не само со авторите во Македонија, туку и со автори пошироко од Европа и светот. И токму тоа го прави Македокс и затоа мислам дека Македокс е еден навистина уникатен фестивал во Македонија. Се надевам дека ќе трае уште многу, многу години, затоа што многу значи за развојот на македонскиот креативен документарен филм, а воедно и за вмрежувањето на македонските автори со авторите во Европа, во светот, што е исто така значаен момент кога говориме за една кинематографија во целост. Јас сум само посетител на фестивалов и сум многу среќна што сум овде. Веќе трети, четврти пат, ја не знам, ама многу ми е убаво. Ова е една таква добра екипа и од, почнувајќи од жири комисијата. До врвни уметници кои што се тука, до млади студенти кои што не изгледаат на студенти ако ги гледаме нивните филмови. Мене ми е многу убаво, многу има вкусна храна исто така. Многу убаво се дружиме и покрај тоа што сум актер, научив многу за документарниот филм. И тоа баш како актер, особено заради главните карактери на овие уметници тука кои што ги избрале за да ги направат нивните документарни филмови. Научив како да се бидам многу природен пред камера и мислам дека ќе го искористам. Njegove ime so zamolčali, saj bil otrok je ko štrolas. Na sliki pa so namazali mu črno figo čez vrat. Documentary filmmaking has a lot to do with jazz. It's a jam session. You have an idea, you have a feeling, you have something that you're looking for, but then you are with real people. And what happens, happens. Sam zase in za vse ljudi, saj zdaj ostal je le en in črna figa. Че зачини. Се зда стое ленен.